Имплементацијата на Safe City во пробниот период на Центарот за травматологија му овозможи помалку работа. Со други зборови, сообраќајни незгоди има помалку, изјави министерот за внатрешни работи Панче Тошковски. Директно, македонските граѓани допринесоа да се намали бројот на повредени кои што се згрижувани во рамки на Центарот за травматологија при клиничката болница. Тоа е директен допринос на сите македонски граѓани кои што управуваат моторно возило, особено на територија на Скопје, затоа што со почитувањето на правилата, кое што е драстично во споредба со кога почнавме, да речеме, со овој проект, драстично се намалени опомените, имаме конкретно намалување на број на повредени лица кои што се упатуваат на клиниката за травматологија, уште еднаш огромна благодарност до македонските граѓани. Во однос на ригорозноста на брзината од страна на системот Safe City, на која граѓаните реагираат, Тошковски објасни зошто е тоа така. Зошто системот информира на 50, а не информира на 57? Заради тоа што целта ни е да управуваме во рамки на дозволена брзина. Зошто? Заради тоа што на брзина од 30, од 10 повредени лица, гинат две. На брзина од 50, доколку биде удрен пешак, од 10 повредени лица, по статистика светска, не наша, гинат осум.